Кој треба да лета од Илинденска број 2? Вие, ако сте премиер? Не сум премиер, не би навлегувала во неговите надлежности, меѓутоа се согласувам со делот дека има многу неакекатни луѓе на многу високи позиции, луѓе кои што, знаете што ме иритира? Искреноста во настапите и искреноста во ветувањата. Не можете вие, ако бидете на такво едно место, па не можете све да реализирате, фактички и формално и како год да земеме. Многу луѓе ќе бидат задоволни ако им ја кажете вистината во очи, а не да зборувате едно, да мислите друго, да правите трето. Тоа се политики на стари времиња кои никаде не палат, не палат дури ни кај нас постарите кои тоа го поминавме, да не зборуваме за млади луѓе кои вика: „Аман те бре, вчера зборуваше едно, денеска правиш друго, а ми ветуваш трето.“ Тоа веќе не пали. И политичката функција, покрај тоа што е тешка, е обврзувачка функција и функција во која што имате вие образ. За луѓе кои што немаат образ, стварно да не се вклучуваат во политика. Па има некои ресори во кои што јас сум многу задоволна, има ресори кои што буквално не владеат тие поставени луѓе, туку луѓето околу нив.